Вело Павле Марковски. Срничка. Срничка една со немирен дух низ дните, рипна високо и ги исплаши сите. Се напи вода од кладенец чист, мирис на цвет, си касна од јасика лист. На волкот лош му избега еднаш, наспроти кожув, ја спаси еден був. Ангелче мило, што сред бел ден полета в сино, ја спаси. Не мислеше дали живо би било. Се задре со суштества чудни. Летаа брзо, а немаа крила. Наместо нозе, орелски канџи лажни. И велеа нешто, мора да беше важно. Не ги разбра ништо. Па и брмчеа јасно. Не свати ништо, па и цртаа букви, кочија како брод, симболи, можеби е плуг, стрелка двојна и топка во круг. Самовили три, кај реката долу, меѓу денот и ноќта. И збореа без да ги види, многу и гласно. Ама на срничката мала не и беше јасно. И повторно кочија и круг пред мракот. Се нацрта на небото и топка, јако. Ја викаа кај портите веднаш, не ги свати. Ќе научи симболи ваши и срничката вам ќе ви прати. Ме викаат пред портите свети. Весело рипна и поита кон ридот Божји. Сигурно нешто важно ќе ми кажат. Можеби за новите правила што ќе важат. Стој! Згрмеа ловџии лоши, ноќни, и светнаа в очи со светилки моќни. Вперени пушки и кучиња злобни, со сила. Се исплаши, се стресе срничката мила. Затвори очи, се појави Исус и Зевс, богот пред него, а потоа бувчето мало. Мамо, тука си? Не се лутиш веќе? И виде ограда железна напред. Потекоа солзи, не можеше да ги запре. Што згрешив сега? Се запраша внатре. Можеби затоа што не сакав родот наш да се затре. Учев ли многу? Елен ли сакав да бидам? На мама и избегав еднаш, далеку од дома, се да видам. Долетаа орли, гракаа силно од сите страни, се сладеа и бореа кој со срнечко месо ќе се храни. Да те спасиме мора, бранители умни сме твои. Сме спасиле срни, еј, кој да ги брои. Оддалеку на ридот, срни и елени многу, гледаат мирно. Чекаат да згрми, да се пука на срничката, силно. Што чекате? Пукајте веќе еднаш, зарем ви треба време? Пресудете и веднаш испукајте, потрошете ги куршумите сите. Си мислеа: „За нас ќе нема, ќе ни бидат мирни дните.“ О, кутрите тие, знаат ли дека куршуми има колку океанот, 1000 пати да се убијат сите срни на светот? „Зошто плачеш? Зошто големи солзи?“ викаа трети. „Издржи, биди јунак.“ Е, вие карактери клети. Не плачам за мене, туку за срничките мои сами. Не знам дали ќе има кој да ги храни. И за вас, што заборавивте кој од болест ве спаси. Заради вас се скарав со сите досегашни власти. Ќе ви требам ли, ако чума повторно се јави? Или пак, ако планинава се сруши? Што ќе се прави? Кој ќе ви каже за кочијата што ве чека? За топката и кругот со стрелка, в река, што кажува влез и порти свети? За ливади, за рајот, за некој свет трети. Пукајте веќе еднаш. Зарем ќе чекате да се спаси? Слепило и неукост срнички мои ве краси. Пукајте, донесете закони чудни без никаков зрак. Уништете се што е ваше, свето, влезете во мрак. Дајте ги портите свети, некој друг нека одлета в ноќи. Пукајте, викна и срничката мала и затвори очи. Лав со голема гривна нагази ѓавол оддесно, шеска, сокол и срнички мили, у кочија пушки ноќеска. Побрзај, срничке мила, разбери симболи, букви и чуден знак. Научи ги срните твои, извади ги од мрак. Тргни по суштествата чудни низ отвори временски. Отидете во времиња вечни и полесни.